Јофатекс ќе гради нова индустриска зона во Штип, ќе се протега на површина од над 50.000 квадратни метри. Компанијата денеска постави камен темелник на својата нова хала. Таму ќе се произведуваат делови за мебел кои ќе се извезуваат во западноевропските земји. Целата инвестиција е во три фази. Негде до година ова време чекаме да практично ја сечеме лентата, значи да биде готово целиот проект. Ова е почеток воедно и на една нова индустријска зона на Штип. Претпоставувам дека и многу други бизнисмени од Штип и од околината ќе пронајдат тука некоја нова идеја за бизнис, односно ќе почне да се развива во делот на индустријата и во услугите и во други бранши овој дел на градот. Вкупната инвестиција е околу 10 милиони евра. Ќе се вработат околу 100 работници. Углавном ние примаме профил на вработени кои што се високо образовани и многу мал дел, да кажам, со средно образование. Повеќе бараме нешто повеќе технолошки да се развиваме. Не бараме да се развиваме во трудоинтензивните гранки, него повеќе технолошки. Темелите ги освети митрополитот Иларион. На свечената церемонија присутни беа бројни гости, меѓу нив и заменик министерот за економија. Станува збор навистина за извозна компанија, а приоритет на македонската влада и Министерството за економија и труд се секогаш домашните компании, посебно оние кои се извозни компании. Јофатекс датира од 1998. Денес е европски лидер во трговијата со домашен текстил, текстил за изработка на работни одела, текстил за хотелско опремување, механизми и ногарки за мебел. Јофатекс има свои претставништва во Србија, Бугарија, Босна и Херцеговина и Кина. Мартин Арсов, Сител телевизија.